Се започна кога бев седмода линија, тогаш овој господин магионичар ме научи на прв магионичарски трик кога бев во Србија кај моите роднини на гости. Тој ме научи на магионичарски трик со 4 карти и од тогаш се обсаднав со магионичарски трик и така започна магичното патување со 4 карти да запишат, да го постават правецот во мојот живот во кој што ќе се движи. Немам сметководство за триковите евиденција, некоја евиденција за тоа колку трикови знам, бидејќи тој број варира, некои трикови ги заборавам, некои трикови вичам нови, имам едно ладало. Тоа ладало се појави едно марама, марама која што има магична шапка. Е сега, ова магична шапка ќе ставиме тука, а јас ќе го земам моето магично другарче, волшебното зајче Грицко. Децата го обожаваат тоа волшебно зајче Грицко. Сега ова зајче ќе го ставам во мојата дланка, овде овака. Доволно да направиме шо овака и Грицко да исчезне од мојата рака. Е сега, каде се крие зајчето Грицко? Зајчето Грицко се крие во волшебната шапка. Нели сите зајчиња се појавуваат од волшебна шапка? Па така сега ова волшебна шапка направиме овака. Ќе земам едно магично стапче и внатре во марамата дојде зајчето Грицко. Најголем број на стапите ми се за деца, за детски забави, за детски прослави, родендени ми настапувам и за возрастни настапи во казина, во хотели, во најразлични настани. Возрастната публика е интересна бидејќи тие мислат дека ние сме возрастни, дека ние се знаеме, дека нас не може никој да не се знае, а кога ќе го видат магионичарски трик, на крај реагираат исто како децата. Магионичарството е убаво бидејќи успева да ги обедини сите луѓе и кога гледал магионичарски трик, сите луѓе се еднакви. Во тој момент не постојат граници, не постојат разлики, постои само еднаквост и забава. Дај гледачи, сега ќе направиме ова јаже да стои справено. Се што треба да направиме да чукнем еднаш и јаже да стои право. Мора се обидам уште еднаш. Чукнем два пати и јаже да стои право. Гледате, стои право. Знам дека не ви се допадна ова. Се обидам уште еднаш, дали ова по-добро. Благодарам.